Заврши балканскиот одбојкарски надпревар на Писок. Во машка конкуренција првото место го зазема екипата на Србија. Втори се пласираа Бугарија, а додека бронзениот медал го освои Романија. Во женска конкуренција со златен медал дома си замина Романија, сребрен медал освои Турција, а трето пласирана беше екипата на Грција. Инаку оваа Балканијада се одржува пети пат поред и за прв пат во пробишти, но од организацијата се надева дека ова ќе стане традиција и секоја година оваа манифестација ќе се одржува токму во овој град.